Метео, Метео, Велес, Велес, Велес. 10 септември 2019 година, Метео Велес, сабота. Временскава прогноза ја правам од медицинскиот центар во Велес. Поздрав до медицинскиот персонал во интерно оделение. Малку истишко зборувам, меѓутоа ќе се потрудам да направам една прогноза, бидејќи има промена на временската состојба. Знаете, сината боја послаби врнежи, појаката зелена боја поизразени врнежи, некаде локални врнежи и грмотевици, можна и појава на град. Скопскиот регион, Скопско према Кумановско, Скопско према Велешко, Јужноскопскиот регион, Тетовско, Гостиварско, значи, потоа доста изразено нестабилно време се очекува во западниот дел од државава, тоа ќе го видиме малку подоцна. Значи, во западниот дел од државата ќе има нестабилност на временската состојба. Потоа, Пелопонискиот регион, околу Битолскиот регион ќе има нестабилност. Рековме, Скопско према Кумановско, Скопско према Велешкиот регион и во Велешкиот регион, околу Велешкиот регион ќе има изразена нестабилност и во Велес очекува некоја нестабилност. Сега ќе видиме колку. Знаете дека околу Велес тешко, тешко да има некоја кој знае какво нестабилно време, меѓутоа сепак е можно. Јужно од Велешкиот регион, Тиквешијата, Пелопонискиот регион, јужно од Кавадарешко и Демиркаписко према Гевгелиско и према Кожух, Кривопаланешкиот регион, потоа Виница, Дебар, Кочанскиот регион, нешто Струмичко-Радовишкиот регион, можно и на југот, југоистокот од државата, Гевгелиско, Валандовско, Богданци, но таму се очекува нешто послаби врнежи. Ете така ќе биде времето во текот на денешниот ден до крајот на денешниот ден сабота. Слично време и во недела и понеделник, но меѓутоа интензитетите ќе бидат послаби. Метео, Метео, Велес, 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 Велес.